8 часот и 37 минути време е и за нашиот следен гостин по повод 3 декември, меѓународниот ден на лицата со посебни потреби. Шведската амбасада организира фотоизложба наречена Пристапност, која што се однесува на лицата со посебни потреби и нивната инклузија. Амбасадорот на Шведска е нашиот гостин, неговата екселенција Мат Стафансон. Добро ви утро и добро ни дојдовте. Добро jutro. И Јана Горгинска, која што ќе биде преведувач во овој случај. Би сакал најпрво да започнеме со која е целта на изложбата и што ќе биде прикажано на македонската публика. I understand it. Yes, thank you. Very happy to be here in the program. We are showing here in Skopje now for a couple of days the first part of a big exhibition called Accessibility. It's an exhibition prepared by the Swedish Institute, and it's shown all over the world. It shows, the first part which we are showing now shows a number of people in Sweden with disabilities who have overcome the disabilities and are leading more or less a normal life. It's a sort of description of their story. And the second part, which we will prepare next year and show probably next autumn, will also involve people here in Macedonia who also have different kind of disabilities and who have overcome them and who are trying to adopt and live a normal life in spite of different kind of impairments. Значи, добро утро, мило ми е што сум тука. Да, амбасадата на Шведска вчера отвори изложба, односно првиот дел од изложбата организирана од Шведскиот институт и која се прикажува на секаде низ светот, а се однесува на прикажување на одреден број на лица од Шведска кои што имаат одредена попреченост или посебна потреба и ја раскажува нивната приказна. Тие имаат надминато таа попреченост и живеат релативно нормален живот. Вториот дел од изложбата, кој што е во продукција, значи се работи на него, ќе биде прикажан следната година и ќе портретира македонци со попречености и нивните приказни. Како Шведска се грижи за овие луѓе? Well, we have in Sweden has about 9.5 million inhabitants, and around 1.5 million people in Sweden have different kind of disabilities. It may be disabilities from birth, it may be disabilities they have acquired because of illnesses, accidents, etc. 1.5 million. And it has been, and is since many, many years, a high priority for Sweden to help those people to live a normal life. And you can say we have changed very much the perspective on people with disabilities. Once upon a time, they were regarded more or less as patients needing sort of medical care. We have changed that focus now to having a more civil perspective, to see them as people with the same rights but also obligations as people without disabilities. And for that reason we have different governmental strategies. I can explain them in a while, but perhaps Jana, you Значи Шведска има вкупно население до околу 9,5 милиони луѓе, а од кои 1,5 се со некаква попреченост, дали од раѓање или пак ја стекнале во текот на животот заради болести или несреќи. Меѓутоа, долги години веќе на Шведска меѓуврвните приоритети е да овозможи еднаков живот за сите луѓе, значи. И тоа го прави низ различни политики за кои што ќе каже амбасадорот повеќе. Порано беше пристапот кон овие луѓе да се третираат како на пациенти, меѓутоа веќе тоа е променето се повеќе кон една и се додава една граѓанска перспектива, повеќе како кон граѓани кои што ги уживаат истите права. So you can say that there are different laws regulating that. There are different strategies by the government, by the parliament, helping, facilitating people with disabilities to live a normal life. One of the laws, for example, a law which was adopted already more than 20 years ago, a law for special services for people with disabilities, means that every person who has some kind of disabilities have the right to get support. Individual support. It depends, of course, how grave, how serious the impairment, the disability is. It can mean that people have the right to, people who are very gravely, severely
handicapped can have the right to a personal assistant. Some have personal assistants even 24 hours a day. It may be older people who have difficulties in who want to stay in their home, but who have difficulties doing some tasks. Then you can get help from the municipality of installing elevators in the house where you're living, for example, or other kind of practical adjustments to the apartment you are living in order to be able to live a normal life. Значи во Шведска постојат повеќе закони кои што ја покриваат оваа област. Едниот од нив веќе донесен пред 20 години се однесува на посебни услуги за лицата со попречености. И тие се, значи, ако некој лице има попреченост, може да се обрати до властите локални и да побара да му се подобри или овозможи пристапот, односно нормалното живење. Така, ако живее во зграда во која што нема лифт, може да се обрати општината да обезбеди лифти или друг пристап и помагала, како да, и да се обрати за било кое друго помагало кое што му е потребно. Така, јас само споменам дека гледачите имаат можност да забележат едно интересно видео кое што го најдовме по социјалните мрежи, зборува за шведскиот I've Got Talent, мислам дека за тоа станува збор, кога овие две момчиња буквално ги дигнаа сите на нозе и ракоплескаа со нивната гениалност, изведувајќи неколку номери. Интересна беше реакцијата на жирито во ова шоу, меѓутоа буквално нивната инклузија е на секаде, па дури и во забавата, во едукатив, односно образованието и така натаму. Сосема пред крајот, да, еве за ова станува збор. Дали би можеле да се вклучите и вие нешто да кажеме околу ова? Да, тоа се две Тоа се две момчиња, мигранти всушност од Авганистан, кои што се дојдени во Шведска, кои што не растат добро заради тоа што имаат зафатено болест на скелетот. И настапуваат на талентот, рапери се, тоа што го кажуваат, гледачите може да го чујат на шведски, е дека тие сакаат да рапуваат за животот, за тоа од каде потекнуваат, колку се кул. И иако не победија на овој идол 2010 година, сепак направија одлична музичка кариера. Рамин и Пурио се викаат, гледачите може да ги пребараат на YouTube, ќе видат интересни песни од нив. Така, слушнаме и какви можности им се нудат на овие лица за да не се чувствуваат отфрлени во општеството. Може ли Македонија да земе пример од Шведска кога станува збор на оваа тема? Well, I think our job here is not to try to teach or preach how to do things, but to try to inspire Macedonia. I think we are fortunate in living a country where already for some decades the question of persons with different kind of handicaps, impairments, have been a priority both for governments, parliaments, and we also have a royal family, the king and queen, particularly the queen is very much engaged in these issues. So it has been put on the public agenda for many decades already, and we have a very active NGO sector with organizations working and also companies, commercial companies working very hard to try to find technical solutions, practical solutions, enabling people who have been unfortunate to be born or acquired later in life handicaps of different kinds, to live a completely normal life. And I think the key word here is dignity, that people should be able to live with dignity even if they are born with problems, sight impairments, hearing impairment. We even had a minister in the government some 15 years ago who was blind. He was born blind, he couldn't see, and he was minister for social affairs, and quite a successful one as well. Значи, нашата работа тука всушност не е да учиме и подучуваме, туку да инспирираме. Ние имаме среќа да живееме во земја во која што ова прашање е високо на агендата веќе со децении, па од тука и интегрираноста на луѓето. Имаме многу жив граѓански сектор, невладин сектор, како и компании, бизнис компании кои што се насочени кон тоа да изнедат технолошки решенија кои што ќе им го олеснат животот на лицата со попречености. Го имаме и кралското семејство, каде што и кралот и кралицата, особено кралицата, се доста ангажирани на тоа поле. Исто имавме и министер кој што беше слеп и тој и покрај својата попреченост беше на оваа позиција, беше министер за Министерството за социјални работи.
насоченоста е кон тоа, да се овозможи еден квалитетен живот, а клучниот збор тука е достоинство. Значи да се овозможи за овие луѓе кои што дали се родили или се стекнале со некаква попреченост во животот да имаат еден достоинствен живот. Така. Мене ми преостанува да ви се заблагодарам што бевте дел од утринската програма на Македонската радио телевизија. Ваша екселенција, ви благодарам за прифаќањето на поканата да бидете наш гостин. Thank you. Very happy to be here. Јана, благодарам за преводот. Благодарам само за крај, кој сака може да ја посети изложбата, ќе биде во јавна соба до понеделник изложена, слободно, а македонскиот дел во текот на 2016. Благодарам уште еднаш за гостувањето. Почитувани, одиме со кратка пауза, а потоа извидниците са наши следни гости.